Беровското село Змојмирово одсекогаш било познато по своите ѕидари, не само во Малечевијата, туку и надвор од овој живописен регион. Во овие зимски денови, кога го посетивме ова село, покрај сѐ она што го чувме за животот во овие студени зимски денови, Змојмировчани ни се пофалија со работата на нивниот новоизграден погон во долниот дел на селото Занат Промет. Во овој мал погон, кој произведуваат канцелариски прибор, спојници за хартија и сандаци за пчели, работат 35 вработени од Змојмирово и околните села. Јас се вработих 74-та година овдека. Јас и оше неколку другари го поставихме темелот овде зградите, јас како ѕидар бех овдека, сѐ додека се направија зградите, после се запослих внатре у погонот. А пред тоа кај работевте? Пред тоа бех у Германија 2 години и кога се вратих, се запослих овдека. Значи, добро е од еден аспект и за повратниците од Германија, Да, овој колектив, да. ако се прошири, може да ако се прошири колективот, ако продолжи вака со материјал, со работа, со нова механизација, па мислам оти треба да се запослат околу 80 или 100 работника. Тоа претежно ќе бидат од овие села овде. Од овие села овде, да. Вие сте млад дечко овде, млад човек. Од кое село сте? Јас сум од село Змојмирово. Овде се. Овде живеам во село. Колку години работите во Па овде работам 3-4 години. Во погонот. Во погонот. Вашиот погон е многу интересен. Мислам, вие сте сам со вашиот колега кој работи во другата смена, еден човек, еден погон, Да. посебно. Токму. Колку од тие произведувате и дали се бараат овие Па, видите, ние произведуваме, како што видовте, овие хес спајалици и обични спајалици за администрација. Па, да ви кажам, произведуваме околу, во минута, околу 120 овие спајалички, а додека од овие хес спајалиците произведуваме околу 600 во минута. На прв поглед, тие кога се гледаат, мисли човек дека тоа не е ништо ситно, така не се заработува. Дали може од тоа да се живее, Па, видите, на прв поглед секој ќе рече дека од ова нема заработка, но јас сматрам дека како што работиме добро, има добра заработка од овие, пошто се тераат многу на пазарот. Продаваме овие производства во Современа администрација Скопје, Култура Скопје, во овие Симпо Врање, Треска Скопје и така натаму. Слушам дека еден дел од машините за многу ситни делови не ви работаат. Зошто не ги набавите делови како? Па сега, јас како работник тоа не можам да го сватам, бидејќи има надлежни органи кои треба тоа да го сватат, дирекцијата тоа треба да си води рачун за тоа. Меѓутоа, вие како мало претпријатие тешко можете да увезите, мислам, тоа. Па, видите, ние како мало претпријатие не сме увозно-извозно претпријатие и не можеме да ги набавиме овие производи. Вие работевте на сандаци за пчели овде. Ние работиме сандаци за пчели. И колку, се бараат ли тие сандаци? Се бараат. Може ли да се пласман, живее од може да се живее. Може да се живее. Значи сега како што тргна, на пример, како пласман што имаме, како материјал што добие, како што рече другарот Дунгевски, значи пласман имаме, работа имаме, материјал имаме, значи само што сега треба да прибереме работници за да го појачаме претпријатието, за да може да опстане. Вие имате доста скромни примања, мислам, овде сега за почеток. На што се надевате понатаму, мислам, што мислите за тоа? Надеваме се, на пример, сега като до сега ние имаме като по принудна управа, сега сме като имаме сад директор, имаме си самоуправување, имаме сето, на пример, тоа, като сите претпријатија кои се, значи, ние сега сме како доволни, на пример, со материјали, со работа, с пласман, со тие работи, сего тоа имаме. Добро, вие сте од село, рековте. Јас сум од селото. Што значи еден погон ваков во село? Мислам, за еден човек, бидејќи вие, како што е познато, имате работа и дома малку и овде, па некако. Во нашето село имаме ние доста, на пример, заслуга за да остане претпријатието во село. Значи, тука има околни села кои има, тражат запослени доста, значи немаме. Ова е единствен погон во цела Малешевија. Единствен во целото Малешевија, единствен погон е во село. Значи, во село единствен погон. Значи, и тоа нас не радува, значи, како што во село, како околните села се се наоколу тука, значи, може да запослиме повеќе селски работници. Да. А кои се без работа. И со малку од дома, малку од Малку од тука, малку од дома, мора да се живее. А за вас жени доста има ли овде невработени, на пример, во Смојмирово? Има доста жени невработени. А овде можат ли жени да работат? Е, па може, јас мислам дека може да се запослат. Не ви е тешка работата, мислам, како жена? Е, па ние сме веќе навикнали, на нас не е тешко. А кога би се проширил погонот, дали би некоја друга жена би нашла работа? Па може да дојдат. Тераа многу за работа и може да се запослат. Значи, има идеи за понатаму да се работи. Тоа повеќе ни ќе каже. Има идеи, има многу. Вие какви перспективи имате во ова погонче? Па ние уште од почетокот на погонот мислевме дека да створиме едно големо запослување во центарот на Малешевијата и така мислиме да продолжиме со почетокот на оваа година. Мислиме дека може да тргне. Вие и понатаму ќе правите овие сандуци, ќе правиме сандуци. Овие. Тоа е исклучиво за целото подрачје на нашата Македонија и мислиме дека ќе можеме да продолжиме и да опстанеме со. Дали ви е познато, на пример, колку годишно се бараат во Македонија конкретно вакви сандаци? Нам не ни е познато, а ипак према здоговорените сандуци сматраме дека по 5-6 хилјади комада на годината треба да се изработат. Значи, работа ќе има? А работа ќе има. А за овие спајалиците сигурно ќе има, затоа што сите трошиме хартија, акти се прават, така. За тоа тој погон ќе го проширувате или ќе остане таков како што е сега? Ние мислиме погонот метална галантерија да продолжи, заради тоа што сега се во моментот две машини неспособни за работа, бидејќи немавме делови, а ипак надаме се дека во текот на овој месец да продолжиме да работиме со овие машини. И да ве прашам уште нешто, како дојдовте на идеја, мислам, кој дојде овде на идеја ваков погон да се отвори? Како ви текна тоа да правите спајалици и сандаци за мед? Па, ние во почетокот мислеме дека према фирмата која постои Занат Промет, да отпочнеме со едно мало занатчиство во центарот на Малешевијата и така тоа не самата идеја натера за да може да работиме, бидејќи немавме запослување во нашиот крај. А дали околниве села овде што се околу, тие се заинтересирани за вакви малечки погончиња каде што би се вработеле 50-60? Па видите, со поголемиот број на невработени, јас мисла дека сите се заинтересирани и да прошират таквите дејности, али ипак секој мора да води рачун од неговите можности во склопот на населението. Јас мисля дека тој погон многу придонесе за нашо село, не за нашо село, но и за Берово. Бидејќи ние имаме туа запослени доста свети од Берово и од Смојмирово, и ние се надаме дека оште нешто може да се направи туа, се запослат свето тука некои, а не во Берово да одат се. Значи да останат тука, да не се. Да се остане тука, како е тоа не дојде одбир да го местат некаде Диди или што треба. А дали и другиве села во околинава се заинтересирани? Па како не се сите заинтересирани, значи, оти има и од Робово да одат тука и од другите села у Смомирово да одат. А што мислите вие од страна, вака, каква е иднината на овој погон? Дали ќе имаат работа? Дали Па ќе биде? Како немаа работа? Имаа работа. И нека се почнаа они да работат добро. Имаа доста работа. Јас слушнав дека вие, како се викавте вие? Јас се викам Трошански Блажо. Е, другар Блажо, вие сте му, кога сте слушнале дека ќе се гради овој погон, сте дале нивата без пари. Точно ли е тоа? Точно е. Точно. Како беше тоа? Може ли да ми кажете? Тоа ми рекоа, значи, овај, погодно место, значи, за да се отвори тука таа, значи, тоа е погон, пример, де. Викам, градете, без преговор нема веќе, викам, спас. Значи, од Берово ние немаме, да речеме, толку такова сметка, ниту од Пешчево. Требеше тука да се изгради и монопола, што требеше, на пример. Викам, ајде да се почне еднаш. После, викам, ќе оправиме. И сега добро е, оправена ли е се? Сега да ти реча право, јас колку можех ја дадов и готово. Добро е. Значи, што да ви кажам? А овие што се таму вработени и овие другите, како го ценат ли тоа што вие го дадовте? Ценат го, како не? Зошто го снимивме овој сигурно најмал работен колектив во Републикава? Прво и основно е дека со мали средства може да се изградат вакви погони, само е потребно да се изнајде добар производен програм. Исто така, ваквите мали колективи лесно можат без многу напор и средства да се преориентираат на други производи. Во овие мали работни организации во малите населени места многу полесно може да се изврши вработување како на местното население, така и на привремено вработените во странство. Сепак, ваквите колективи на самиот почеток се сретнуваат со доста сериозни проблеми од аспект на обратни средства или средства за набавка на нови машини, репроматеријали или сировини. Нивниот производ лесно може да го прифати поголема работна организација и со тоа најдиректно да им конкурира или да им ја одземе и така малата работа. Сепак, на ваквите примери на малото стопанство треба да им се овозможи опстанок, зашто примерите од другите републики тоа и го докажале.